Денес сме сведоци, за жал, Република Македонија е сведок на еден друг историски скандал. Денес сме сведоци на историјата каде што правниот систем во Република Македонија апсолутно е поништен со донесувањето на решение на Централен регистар, со кое, замислете, ни повеќе ни помалку, се бриши од регистарот легитимно избраниот претседател Живко Митревски на Сојуз на синдикати на Македонија, а се внесува господинот Дарко Димовски, кој воопшто не е ни член во Сојузот на синдикатите на Македонија. Денес се направи историски преседан и буквално срушен е правниот систем во Република Македонија, каде што не се почитува ни наредбата на Основно јавно обвинителство, која заради фалсификувани исправи кои беа доставени беше забранет уписот на Дарко Димовски и каде што оваа наредба, еве, денес од Централниот регистар воопшто не беше почитувана и наспроти таквата наредба е постапено, што е строго казниво и претставува исклучително кривично дело според законот на Република Македонија.